Очаен е обидот на ВМРО-ДПМНЕ да спинува во овој случај, кажувајќи дека судот е виновен за куќниот притвор на Блерим Рамадани. Тошковски и Министерството за внатрешни работи се обврзани и се задолжени да го обезбедат притвореникот во куќен притвор. Кого се обидуваат со ваков спин да излажат? Зарем веруваат дека СДСМ не ги знае одговорностите и не ги знае процедурите? Тошковски сноси директна одговорност за бегството на Рамадани и за тоа секако дека треба да има одговорност. Но прашањето кое што треба да се постави тука не е дали избегал, туку дали го пуштиле. Дали можеби ова е договорот или дел од договорот на Мицкоски, Курти и барањето на Влен? Дали можеби Мицкоски гледаме дека повторно, упорно замижува пред законите, обидувајќи се да му удоволи на албанскиот коалициски партнер? Прво го гледавме Мицкоски како го бранеше Гаши за обезбедувањето и одби да го смени, а сега гледаме и како пушта притвореници на слобода по нивно барање.